današnjim работам по рудникот во Злито со долгогодишен стаж, како ја оценувате актуелната состојба во рудникот? Моменталната состојба сега во рудникот е многу лоша. Поради тоа што не е од газдите, што се него само од менаджерите, што се рудникот назначени. Притискот е највише од менаджерите. Иначе, од газдите, што се што побараат работниците, добиваат. Али менаджерите са толку многу нестручни, што работата е многу опасна во рудникот. Воведува некои дизел бајери во рудникот за тоа, што немаат вентилација. Таму тие луѓе што работат сега, на тие работилишта, еден со друг дури не можат ни да се видат. Тај дим што се ствара од бајерите. Али не смеат нигде ни да се пожалат, ни да нешто да побарат. Имаше порано многу поголема вентилација во рудникот. Сега тоа е, тие се зарушени некои. Вентилациони окна што се, дека е минал воздухот и поради тоа нема вентилација сега. Али менаджерите не може да го откријат каде се наоѓа, каде е зарушено и не знам што ќе прават. Вработените се под притисок, не смеат нигде, на никого да се пожалат, пошто само ќе му каже, оди работи, ако не сакаш да работиш, оди си дом. Со какви се опасности се случуваат вработените во рудникот? Па најголеми опасности и прето тоа е што немаат вентилација. Вентилацијата е најопасен проблем во рудникот. Второ, ги тераат да одат у незацимбрано, неподградено да работат. Ни ги интересира само производството. Тие сега там некои бригадири назначени, порано така не беше.